Една недела пред Прочка е ден посветен на мртвите. Денес православните ја одбележаа Задушница, еден од трите христијански празници означени за помен на покојните. Пред започнувањето на велигденските пости е предвидено Задушница, односно ден кога си спомнуваме за нашите покојни, ги посетуваме гробиштата, се служи света заупокојна литургија за покој на нивните души, бидејќи, како што е запишано, ние живите имаме можност да се молиме за нашите покојни, за нивните гревови и да им се олесни состојбата во вечниот живот. Ова граѓаните добро го знаат, па најголемиот дел од нив денес беа на вечните почивалишта на нивните блиски. Тоа за мртвите сине, они се отворени до 12 сато и секој оди свеќичка да запале, што останало винце, погачкичка, што има, што се носи. Бурек ќе однесеме, портокали, се однесеме сине. Се нека биде пред ли. Секој пат доаѓам. Што има, тоа се доноси. Кој што си има, тоа ќе си донесе. Христијанската традиција налага на овој ден да се сетиме на блиските кои починале, а веќе наредната недела да не посетуваме гробишта, туку храмови. Следната недела, кога е Прочка, не се посетуваат гробиштата, бидејќи во тој ден се оди за поштевање кај живите. Да дојдат на светата литургија, каде што ние живите ќе се опростиме и ќе започнеме со постите да го дочекаме и славното Христово воскресение на крајот од постите. Вака беше денес на градските гробишта во сите општини на истокот. Преполно со луѓе, тага, спомени и празнина по оние на кои им е посветен денешниот ден, но и со надеж за нивно вечно спасение.